Силното јануарско невреме уништи голем дел од засадените раноградинарски култури во целиот Струмички регион. Штетите се огромни и се проценети над 180 милиони денари, но речи се ниту еден од земјоделците го немаат осигурено родот. Земјоделците од нашата општина и од општините кои гравитираат спрема Струмица се итекако заинтересирани за осигурување на своите посеви, на своите култури. Интересот за овој вид на осигурување од година на година расте и би рекол дека кај земјоделците претежно, бидејќи сега и самите гледаат дека со овие климатски промени кои настануваат во самата клима, се повеќе и почесто се изложени на овие штети кои ги предизвикува климатските услови. Земјоделците ќе можат да ги осигуруваат посевите од поплави и суши. Од оваа година осигурителните компании нудат и така наречено индексно осигурување, што ги опфаќа сите видови катастрофа. Во моментов може да се осигураат посеви од пченица, јачмен, пченка и винско грозје, а државата покрива 60% од сумата која треба да се издвои. Сега преку ваквиот начин, земјоделците веќе ќе бидат сигурни дека на времето и во најголеми проценти ќе бидат обештетени.